Од 15 до 17 ноември во Белград се одржува тридневна манифестација посветена на водоснабдителниот сектор, поточно Саем за опрема и технологија за водостопанисување и меѓународен научно-стручен собир. Во рамки на вториот сегмент, чија годинашна тема е насловена како современи алатки, технички искуства и нови проекти, пред присутните беше елабориран напредокот на проектот Управување со инфраструктурните средства, советодавни услуги за комуналните претпријатија во Југоисточна Европа, поддржан од Германската корпорација за меѓународна соработка ГИЗ и кипарската фирма Хидрокомп. Во првата фаза активно партиципираа 30 работни тимови од исто толку претпријатија. One after the one, the utilities, they're following all the procedures, they're participating in the training, they're asking very good questions, they want to see more, they want to implement more, and they want to propagate all the practices in the municipalities. За многу кратко време, за помалку од една година, успеавме да ги воспоставиме сите овие нови процеси, да го смениме мислењето на раководствата во овие претпријатија, а пред се да ја разбудиме желбата и интересот кај тимовите за постигнување на еден ваков успех. Еклатантен пример за практична и економична функционалност на системот е комуналното претпријатие од Цетиње, Црна Гора, каде пред вклучувањето во проектот бележеле енормни загуби во водоводната мрежа од 80%. Trenutno smo u programu unošenja podataka i našli smo veliki dio mreže koji do sada nismo sanirali, koji nismo koristili, tako da samim tim već su se smanjili gubici za 10%. Партнери во проектот се и Меѓународното здружение на комуналните претпријатија во сливот на реката Дунав, ИАВД и Светска банка. Според нив, управувањето со имот е еден од основните предуслови претпријатијата да ја подобрат ефикасноста, а со тоа и да овозможат подобри услуги за граѓаните. We're very happy that how much progress is being made at the moment in this, and it's really great to see that this advanced course being led by UCVI here in Belgrade is going. So yeah, like, I think it's very important to continue supporting this type of initiatives. Nailazimo na veliki odziv preduzeća iz Srbije ili iz regiona i očekujem da ćemo iduće godine barem duplirati broj preduzeća koje će participirati u tom projektu. Паралелно со конференцијата се реализираше вториот ден од напредната обука за членовите на работните групи. Трајан Ристовски, Ирис телевизија, Белград.